Пуснеме? Да. Еве, како што гледате, заглавени сме на пат од Кичево Охрид, повеќе од 30 часа. Нема никој од надлежните, било полиција, било Македонија Собраќе, да ни дае некоја информација. Без храна сме одека. Можам слободно да кажам дека смрзнати, затоа што и знаете како кој месец сме. Револтирани и патници, револтирани и ние превозници. Секој го прашуваме, никој не ни даа одговор. Сега на своја глава, по некои информации слушаме Битола, нешто преку Битола за Охрид, као под наводници дека е проводен патот, пак ќе пробаме и там. Меѓутоа ова што сега го гледам и јас као превозник и самите патници, ова е нешто страшно. До 30 кусов сати не може една лента да се пробие. Имаме информации дека камиони расипани, нафта нема. Полиција прашуваме дига рамења, не знае што да не каже. Тоа е тоа. Ке видиме, со Господ напред.